Падна последната клапа на „Аналогни души“, краткометражен студентски дипломски филм потпомогнат од фестивалот „Преку езерото“, телевизија Алфа, Синемон Медиа Фактори, Револушн и Факултетот за драмски уметности. Режисерката Марија Грчева задоволна од сработеното, но и од поддршката, без која, вели, филмот немало да изгледа вака. Нашите филмови сега бараат малце помодерни решенија, помодерни теми обработуваат, што не може веќе да се снимаат секогаш, нели, без никаков буџет, така да оваа поддршка значеше кој филм воопшто ќе се сними. „Аналогни души“ ја разработува вештачката интелигенција и нејзиното влијание врз животот на луѓето. Продуцент е Тадеја Павловска, а директор на фотографија е Стефан Ѓоргиевски. Голема поддршка ни беа Алфа во оваа ситуација, поради тоа што немаше да можеме да оствариме краткометражен студентски sci-fi филм. Поддршката за студентите и нивните креации, поради тоа што Агенцијата за филм целосно ги игнорира, вели режисерот и директор на телевизија Алфа Јани Бојаџи. Агенцијата за филм минатата година доделила шокантни, ми се чини, 300 евра вкупно во Македонија за снимање на дипломски студентски филмови. И тоа ме загрижи исклучително и како режисер, и како директор на национална телевизија, но и како наставник, дека работите со Агенцијата за филм е, благо речено, се отидени по ѓаволите, така да тие, не само што одговорните во Агенцијата за филм, не само што ја потрошиле сопствената иднина и сопственото минато, тие тргнале, нели, да црпат и од иднината на младите, на студентите. Идејата на Алфа е да овозможи простор младите, што туку дипломирани, режисери, кинематографери, тон инженери, другите придружни дејности на филмот, да дојдат во телевизија, да видат што е телевизија, да ја почувствуваат од блиску и секој да се најде во еден од секторите. Поддршка ќе добијат уште три студентски дипломски филмови кои ќе бидат промовирани на четвртото издание на фестивалот „Преку езерото“ во Дојран во август следната година.